И пазете сега, прва позиција е таму државен советник за земјоделска политика. Се имаме каква земјоделска политика анализира овој државен советник и што помага таму кога цело време имаме пад на основните производни аутпути. Имаме државен советник за стратешко планирање. Ако одите на Министерството за земјоделие, ќе видите дека стратешките документи се полаистечени, а оние што уопште не се истечени, што верувам министерот ги нема погледнато воопшто, се расказ семинарски направени не знам од кого. Јавноста уште помалку ги има видено, во јавноста воопшто не се ни расправа, во собранието уште помалку, и имате државен советник за меѓународна соработка и за ЕУ. Додека во исто време имате и сектор за ЕУ. Ова е сектор за спроведување на надворешната политика на ЕУ 120%. Онака како што сакате да го направите, односно сектор за санкции на Руската Федерација, што ќе каже дека тоа е сектор кој што помага да се уништува дополнително земјоделците во Македонија со тоа што ќе им се забрани, пазете, ќе ја оштетат веќе паднатата Руска Федерација на колена, тоа што македонските земјоделци, Министерството ќе им забрани да ги продаваат своите производители во Русија. Замислете, во еден толку голем пазар.